Предмет физичко и здравствено образование, одделение прво, наставна содржина игри со скокање, наставник Виолета Петковска, техничка поддршка Виолета Петковска, директор Соња Спасевска, Основно училиште Кочо Рацин, Охрид. Наставни цели. Ученикот умее да скока со две нозе и скока на една нога. Развивање и јакнење, особено на мускулатурата на рацете, нозете и целокупната мускулатура. Развивање на натпреварувачки, спортски дух, еластичност, координација, упорност, цврстина, одлучност, подвижност. Воведна подготвителна активност. Скок преку една или повеќе линии. Игра. Опис на играта. Наставничката обележува една или повеќе линии на растојание од еден чекор една од друга. Учениците трчаат еден по друг во ланец и ги прескокнуваат линиите на разни начини, со обичен скок, скокање на една нога, со клечење, скокање како балерина. Главна активност во шумичка зајаче, игра. Опис на играта. Учениците се наредени во круг. Едно или повеќе деца влегуваат внатре во кругот и ги држат показалците на рацете над ушите, со што ги имитираат долгите уши на зајакот. Зајачињата спијат, ги затвараат очите. Учениците се фаќаат за раце и ја пеат или рецитираат следнава песна. Во шумичка зајаче, спиеш ти, спиеш ти. Мило зајче, што ти е, што ти е? Па не можеш да скокнеш. Зајче скок, зајче скок. Од ловџишки кучиња чувај се, зашто тие ќе те фатат. На ловецот ќе те носат, зајаче бегај, зајаче бегај, зајаче бегај. Учениците во орото одат надесно со обични чекори, малку свртени во правец на чекорот. Тие чекорат слободно, запазувајќи го ритамот, зајачињата клечат и спијат. Кога се пее или рецитира зајаче скок, тие се будат, ги отвараат очите и скокаат со нозете клекнати напред околу учениците внатре во кругот. Кога се пее, рецитира втората строфа, зајачињата пак клечат во средината на кругот. На зборовите „Зајаче бегај“, тие подскокнуваат напред околу децата во кругот. Кога ќе се испее песната, децата во орото застануваат, а зајачињата при секое дете застанале си ги менуваат местата, односно улогите, и играат одново, започнуваат да играат. Завршна активност. Скок преку една или повеќе линии. Опис на активноста. Наставничката има нацртано неколку линии на растојание од еден чекор. Учениците трчаат еден по друг во ланец и ги прескокнуваат линиите на разни начини. Со обичен скок, скокање на една нога, скокање со клечење. Кога ќе ги пробате, значи, сите овие завршни елементи од игрите на скокање, ќе ви биде интересно и на крај ви благодарам за вниманието.